Со доделување на наградите и скопската хит комедија Чао пријатно заврши 55-тото издание на драмскиот аматерски фестивал во Кочани. Награда за најдобра претстава, Гранд При Васил Пекошев, се доделува на претставата Меѓу нас е тивко. Освен Гранд При, традиционално беа доделени и наградите за најдобра претстава за деца, епизодна женска и машка улога, главна машка и женска улога, режија, уметничка иновација и едно специјално признание. Годинава на сцената во Кочанскиот дом на култура се одиграа 16 претстави од театри од Македонија, Србија и Словенија. Овие шест дена видовме многу убави млади луѓе. Прекрасни. И жал ми е што нема уште нешто што може да се додели. Многу е тешко да оценувате некого кој работи со душа и со срце. Но на крајот на криштата сето тоа мора некако да се случи. Селектор на годинашната програма беше актерката Јасмина Билаловиќ.